Неопходна е нова техничко-проектна документација со решенија за новонастанатите свлечишта, рече денес министерот Бочварски по обиколка на трасата на автопатската делница од Охрид до Кичево. Предлог Законот за управување со Охридскиот регион придонесува за зачувување на статусот на светско природно и културно наследство, посочи Министерката за култура на денешната јавна расправа. Предложивме да се прогласи епидемија на голема кашлица на територијата на Скопје, вели председателот на Комисијата за заразни болести Петличковски по одржаниот состанок на Комисијата. Усвоен извештајот за состојбата со заштитата на природното и културното наследство на Охридскиот регион. Времето утре е променливо облачно со температура до 13 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.